Уништени смарт табли, компјутери, намерно поплавување и испишани непристојни содржини по ѕидовите. Вака утрово изгледа најголемото основно училиште во Штип „Ванчо Прке“ по невидениот вандалски чин што се случил во текот на ноќта. Маскирано лице влегло околу полноќ и уништило сѐ што му дошло при рака. Најголема штета е направено на вториот и третиот кат, односно во кабинетите по предметна настава, додека приземјето е речиси неоштетено. Освен уништувањето на инвентарот, сторителот покажал и дополнителна дрскост, затнал дел од мијалниците и оставил водата да тече. Поради ова, денеска е откажана наставата за над 1100 основци. Содржини со спреј на ѕидовите, на клупи, смарт табли, на таблите во училниците. Се работи за голема материјална штета. Проценката не можам да ви ја кажам во овој момент. Вандалот единствено не успеал да влезе во кабинетот по хемија, бидејќи бил заклучен. Од снимките од безбедносните камери на училиштето се утврдило дека тој влегол преку делот на физкултурната сала, пошто се движел низ просториите каде се одвива наставата. Камера е испрскана, меѓутоа и самата таа камера, додека трае тоа покривање на камерата со спреј, го снима, во неколку пати се обидува, таа е високо поставена, за конечно да успее. Во тек е увид од страна на надлежните служби. Од училиштето очекуваат во наредните денови да се санираат штетите, со што наставата би продолжила во понеделник.